Градинките во Македонија немаат доволен капацитет да работат во прва смена и не ни е јасно како ќе работат во втора, велат од Самостојниот синдикат за образование, наука и култура. Според СОНК, во градинките во Македонија има двојно повеќе деца во групите во однос на стандардот и нејасно е како до 1 септември, кога треба да започне двосменското работење, градинките ќе се организираат. Сега ние сме во паника, практично вработените во детска заштита се во паника како да се организира работата на градинките од 1 септември, иако тоа не е наша надлежност како синдикат, меѓутоа сме загрижени да не се нарушат правата од работен однос, правата од Закон за детска заштита и, се разбира, правата од колективен договор со правење на реформи каде што сето тоа ќе биде врз грбот на вработените. Според пресметките на СОНК, во градинките во Македонија недостигаат уште најмалку 200 нови вработувања, за да може тие нормално да функционираат и да има во градинките згрижени и воспитани деца. Инаку знаеме дека ред се чека за, знаете сигурно и вие, за упис и некаде, ако градинката реално има можност, не можност, извинувам, по капацитет или по критериуми, односно стандарди, да прими, еве да кажам, 600 дечиња, најчесто имаат 900 до 1000 дечиња, примаат, и аналогно на овие бројки мораме да кажеме дека и некаде 150 до 200 деца, односно родители, чекаат да дојдат подобри времиња за да може да се запишат. Од СОНК оствариле средба со министерката за труд и социјална политика Мила Царовска и рекоа дека таа ветила нови вработувања, но тие не се сигурни како тоа ќе се спроведе кога 1 септември е многу близу.